Име на предметот. Жртвеник, модел на куќа. Период и датација: среден неолит, 5800-та до 5200-та година пред новата ера. Потекло: Тумба, село Породин, Битолско. Материјал: глина. Димензии: висина 30,7 сантиметри, должина 26,6 сантиметри, ширина 20 сантиметри. Кратка приказна. Антропоморфен модел на куќа со правоаголна основа, со отвори на сите четири страни, кои се со форма на буквата Т, обратно поставена. Покривот е поставен на две води, на чиј врв е поставен оџакот. Оџакот е претставен во вид на глава со пластична изработка на очите, носот и устата. Ова е всушност претстава на големата богинка, која овде се среќава како заштитничка на домот. Има отвор на дното и на темето на антропоморфната глава. Се претпоставува дека моделот на куќа служел како жртвеник, во чија внатрешност пак се забележуваат траги од горење. Околу вратот на големата мајка се наоѓа гердан, поставен во вид на зраци, на чии краеви се аплицирани топчиња во вид на монистра. Бојата на глината е темно кафеава со мазнета површина.